Спијам за болања, ко да возам Тесла. Она се понаша исто ко да сме у Тесла. Звони телефон, ја повикал го преспав. Разни апартмани си те најста адреса. Здраво, Јосиф, многу ми е мило што си дел од нашата емисија. Мислам дека претходно немаме разговарано. Тебе ти имаше, те немаше на музичката сцена, а сега повторно ни се враќаш. Кажи ми како си? Се осеќам многу добро, кој што вчера бев кум и денеска сум ултра расположен и ултра маморен. Две у едно. Ајде, кажи ми повеќе за таа пауза твоја што направи од музиката. Зошто, има ли некоја конкретна причина? Влијаја повеќе фактори. Студирав факултет у тој период и сакав да го завршам тоа, да го финиширам, за после можам да се посветам на музиката кој што треба. Па после тоа правев операција на гласници, за жал. И тоа траеше цел период, некои две години, меѓутоа у тој период ја научив повеќе за себе и музиката ми се апгрейдна на следен левел, така да не би го вратил времето за нишо и тоа е тоа, литерал го ше, да. Никогаш е дури по-добро, ете така малку да се тргнеш на страна, се фокусираш на себе си, да се пронедеш кој всушност си ти, каква музика сакаш да правиш, може би таа пауза и направи сега ти по-добро се чувствуваш и по-добра музика да правиш, не ли? Дефинитивно, стварно се пронедов тој период. Заглавив и студија не искочив. Имам спремно два албума, е тоа бирани песни збориме, значи штек има некои 50-60 може. Така да спремни сме да доминираме универзум мюзик. Се гледа дека си бил заглавен во студио по овие две песни кои што ги извади последниот период, Tokyo Fashion Week, навистина супер помина. Јас Fashion Week лично си ја сакам, се ја слушам никогаш. И така на радио по обиче можам да ја слушнам. Кажи ми ти како си задоволен од досега, како публиката прифати музиката? Мислиш ли дека на добар начин ги подсети кој е Јосиф? Дефинитивно, земавме голем замав со Томи, пошто отворивме канал, нели, почнавме нула субскрајбери. Ја имав некои можности каде извадам музика, меѓутоа сакав да извадиме нешто наше, бидејќи мислам дека музиката што ја правиме и целото тоа движење заслужува да има свој спотлајт. Така да тераме само нови проекти и тоа е тоа. Кажи ми повеќе за Универзум Мјузик, како дојде идејата, за името, за албумот, повеќе кога ќе ги вадиш другите песни? Епа, значи ги спремив ја песни, нели овие 2,5 години ги работев. И сега дојде период веќе кога треба више ги вадиме. И седнавме со Томи, направивме мовет, шо правиме, ќе вадиме ли на некој канал или ќе вадиме на наш канал. Се одлучивме да извадиме на наш канал и отворивме Универзум Мјузик. Пени се мислеме дали ја направим ја мој личен канал Јосиф или да направиме продукција. Сепак се одлучивме за продукција, зашто сакам мојди да земеме и други артисти што имаат квалитет и потенцијал, па да градиме нешто што го нема на овие простори. Баш добра идеја и верувам дека ќе направите нешто ново, нешто впечатливо, некој нов музички бран, бидејќи стануваат работите некако монотоно, не знам дали се согласуваш со мене, некако музиката се е истата, особено оваа тренди најнова што е рап, трап со нешто фолк помешано. Што мислиш за музиката денес, вака, што е тренди? Не ги зема зборовите, баш тоа сакав да го кажам. Стоа се да кажам дека фали емоција во песните. И дека не сум слушнал песна со емоција, све некако иде тоа шаблонски и све тоа се прави според тоа што е актуелно во моментот, гледаат од страна што се дешава и го прават и тука, и тоа не ми се свиѓа. И следните проекти што ги правиме имаат многу емоција, нив тоа можам да го кажам. Варираат стиловите, значи секаков стил има на музика, и балади, и песни за журка, све, меѓутоа сето тоа си има некоја доза на емоција, да. Ниша не е површна. Ај жамави, мамо дома не сум пак. Ај жамави, ја до вчера пев у мрак. Ај жамави, не се враќам таму ја.